Сите сме различни по националност и вера, но различноста наша ја прави ова манифестација побогата и поубава. Нашата различност е темел на нашето дружење, на нашиот соживот и заедништво. Нова манифестација, преку песната и орото, ќе бидеме поблиску до соседот и пријателот, а тоа ќе зголеми почита на еден кон друг. Манифестација која во континуитет афирмира македонската традиција, нашиот фолклор, нашето изворно творештво, нашиот македонски културен идентитет. Ова манифестација која е плод на заложбите на највозрастната, но и најмудра генерација за негување на нашата богата традиција, е резултат на силна желба, посветеност и длабока почит на пензионерите кон трајните вредности на културата како наше национално и културно обележи. Оваа ревија, која ги обединува активностите на преку 40 сдруженија на пензионери во државата, е од исклучителна важност за пензионерите во Република Македонија, и тоа не само поради придонесот кој го има во зачувањето на културната традиција, со негувањето на фолклорот, туку е значена и поради тоа што дава можност за дружење, за социализација и за подолг и по-квалитетен живот на пензионерите.